Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Стои камерава да ја наместам и после ќе зборам. Океј, дечки, денес како што гледате по насловот ќе правиме сетап тур. Или пак, не е како сетап тур, туку земав нов компјутер и реков да ви кажам спецификации, работи, се што го земав и има некои снимки од кога правев анбоксинг, ќе ви ги пуштам тие. Тоа беше засношти пред два дена. И реков денес да го снимам видеото, дури го средам, значи инсталирав Windows, леле се пукнав, леле, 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 леле. Не можев никако да се снајдам, не знам зошто. Ама инсталирав се, Windows 11 Pro. Мислам дека е супер, инсталирав неколку апликации што ми треба за едитирање како Premiere, After Effects работи, се што ми треба, некои игри. Значи не ми кочи се лаптопот, леле, лаптопот, не ви кажав, ами дојдете со мене. Лаптопот, дечки, го дадов на сестра ми, му го дадов лаптопот, како што гледате тука е лаптопот, за сестра ми ќе биди. Значи му направив фул фабрички ресет, се, кој што може да видите, да, значи. Да, значи лаптопот сега ќе биди нејзин. Пресреќна беше, многу сакаше да има лаптоп. Океј, дечки, дали сте спремни да видите што има на моето пред мене? Значи тука се наоѓа се што треба да ви кажам. Ја, ова е лудило. Можам да направам и рум тур, мал краток, шо? Знаете, ама што се дешава, значи тука ми е креветот, еве тука имам некои работи, имам фанки попова, не знам како се викаат, фигури, работи, се. Тука ми е камерата, таму нешто работи. Книжка овде. Ова е 16-тина нота. Тука имам некоја седалица, тука слушалките фрлени ми се, не знам зошто. Значи не дојдовме за сајзер да ви кажувам за ова, туку дојдовме за тоа што сонвев да го имам повеќе од 10 години. Значи ова се рачуна како мој прв компјутер, значи дечки, ова мониторов е лудило, компјутерот е лудило. Не се нешто многу, многу да речеш прејаки. Така да сега ќе ви кажам за три, два, еден. Јао, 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 добро, се угаснато сега не е толку кул. Ама како што гледате, тука го ставив компјутерот, значи кокиштето со сите работи. Овдека не гледате, глупости нешто има. Тука е тастатурата, иста си е тастатурата, мауспедот ист, глувчето исто, камерата што стримам иста, да затворам прашина да не се бери. И тука имам уште еден монитор постар, не знам што марка е, Hyundai, да, значи, ова е од постарите, значи не е HDMI, туку е, не е HDMI, туку е вакво, не се гледа, нема врска. И да, дечки, значи, дали сте спремни да го пуштиме, значи, компјутерот? Ја, можда ќе биде кратко малце видео, ама сакам само да ви кажам, значи, што се дешава. Иначе не ви кажав, тука ми е и микрофонот, значи, имам еден микрофон, нема врска. Еве го, тука е копчето за пуштање, тука имам еден USB, не знам што, нека седи. Ајде, три, два, еден. Јао, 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 брате, јао. Сега и мониторот. Да, мониторот е исто така лудило. Значи, мониторот е 200 херци, 27 инчи е голем и тоа, не знам други спецификации да ви кажам. За компјутерот ќе ви ставам спецификации во дескрипција, да видите каков е, да си земите ако сакате ист. Голем поздрав до Сетек, значи оттаму го зедов. Иначе, како што гледате, не е пуштен сега овој мониторот, ама има едно дугме тука вака малце стои. И се пушта и тој, значи ова ми е до сега, не знам, многу јак сетап ми е ова до сега. Искрено, прејако. Не е нешто многу нај да речеш, ама спрема онај лаптопот што го имав јас, ова е, не знам, лудило. Ама брат, за игри, за стримање, лудило. Мислам, добро, за стримање малце може ќе кочи. Зависи битрейт да наместам, треба се тие работи. Кај што се мести, знаете. Roblox, CSGO, Minecraft, Fortnite, ништо не кочи, од ништо, тоа сега ќе пробаме, ќе поиграме малце, да видите и има иначе и звучници вградени во мониторот, не може без звучници нормално. Значи 200 херци ми е мониторот. Океј, значи тука ќе ви кажам што имам. Еве, како што гледате, торент, Counter Strike, Premiere, овдека музики, фајлови, работи, игри, нешто, не знам, TLauncher, мислам, Minecraft, Netflix, Roblox имаме, не играме толку Roblox, ама сепак имам за некош на стрим ако играм. Малце само ради интернетот некои работи не се онаква, не се прави толку како што треба, ама другото се е супер. Немам зборови, значи, за овој компјутер, ова бебе тука е, не знам, лудило. Ќе пробаме, дечки, значи, да поиграме малце, значи, CSGO да видиме. Чекаме. Добро. Како што слушате, има и звук, да, ако слушнавте. И It looks like your display has 200 hertz mode, but it's... Значи ми кажува да ги користам сите 200 херци во играва. Видете, ич не кочи. На лаптопот кој ќе упалев оваа играва, скроз кочеше, видете, вака, дури во лоби кочеше. А замисли кога ќе играш. Одиме сега една игра да влеземе. Топ. Одиме, значи, како што гледате, ич не кочи, нема ни frame drops, ни ништо, значи, моментално, гледајте, и пушки менвам, и се менвам, се како што треба. Ете, еден даун. Опа, ме уби, не го видов. Значи, мене финтата ми е само да ви кажам дека не кочи ич. Значи, да, дечки, значи, лудило е мониторот, компјутерот, значи, се. CSGO вака немам никогаш играно, мислам само еднаш, ама скроз на мала резолуција. Ова е се на хај наместено, се на високо е наместено. Ух. И многу сум среќен. Фала што ме поддржувате. Финтата е да ви кажам дека ова е лудило компјутер, значи, ваков компјутер никогаш во животот не сум имал јас. Имав пред 10 години, да речеме, можда имаат поминато 10 години од тогаш. Имав еден компјутер, офис компјутер беше тој, за никаде беше, значи, кочеше, играв Counter 1.6, мислам дека тогаш некои стари игри играв. Имаше и за CD, за се имаше, значи, добар беше за тоа време. А сега овај назад и свети и се, значи, лудило. Тој не ни светеше тој тогаш. И така, значи, друго се ми остана исто, значи, иста тастатура, ист маус. Овај вториов монитор го имав, само не го користев, дека на лаптоп кај можам да поврзам, ми кочеше и лаптопот и се ми кочеше кога го имав лаптопот, ама ако сега сестра ми ќе го има лаптопот, мислам дека беше редно да земеме нов компјутер. Иначе, еве ви клипчина неколку од сношти, од пред два дена кога го купив, значи кога го отпакував од пакетите. Еве, уживајте, гледајте. Дечки, ова е вечерта од кога ова вечер го купив, значи, компјутерот, сега не знам колку е сатот, 2 е сатот, 1 сатот, појма немам колку е. И од преге се мачам да инсталирам Windows. Значи, прв пат го правам ова, значи, не ми се смејте вие што знаете. Еве го, значи, наместен е компјутерот се тука. Само уште Windows треба да се инсталираат. На лаптопов овде го инсталирам. И да, чекам, значи. Океј, дечки, сатот е 3 и конечно, значи, завршив цела работа со овој лаптопот. Се надевам дека завршив, дека на тој лаптоп инсталирав Windows. За ова USB тука, за новиот компјутер, значи, како што гледате, ја, видете како свети. Ја, ја, се инсталира тука Windows. Сега јас ќе легнем, ќе го оставам вака и се гледаме сабајле, валјда ќе снимам, да. Сакав одма се да направам. Значи, вечерта го инсталирав Windowsот, едвај го инсталирав, значи, на лаптоп го инсталирав и некако го префрлив на ова USB-то тука што е. Значи, да, немам друго што да кажам. Не беше толку тешко, само многу имаше чекање, значи, од 11:30 часот до кај 2 може да се инсталираше Windowsот, замисли, еј. Ама немав некоја работа за многу, за да, знаеш, за да ми е мака да чекам или нешто. Така да, да. Долу во дескрипција ќе имате спецификации на мониторот и на компјутерот, значи се е графичка, процесор, се што има. И да, така. И дечки, ако ви се допадна видео, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбете се на мојот канал да стигнеме 2000 субскрајбери и се гледаме во наредно видео. А до тогаш, поздрав!